Американскиот председател Доналд Трамп работи со гувернерите на пограничните сојузни држави на распоредување на националната гарда на границата со Мексико со цел борба против илегалната имиграција. Американската секретарка за внатрешна безбедност Кристија Нилсен најави дека разместувањето на војниците ќе биде спроведено што е можно побрзо. За Каната е вистинска, време е да действуваме, рече таа додавајки. The president has directed the National Guard personnel be deployed to the southern border. The Department of Defense, as you know, has long supported the efforts of DHS to protect our nation's borders. This includes ongoing counter-narcotic missions, infrastructure construction, persistent surveillance operations training and aerial support throughout the Western Hemisphere. Председателот Трамп неколку часови предходно најави силна акција во врска со имиграцијата, денот како изјави дека сака да искористи војската за зацврстување на границата со Мексико, додека не биде изграден зидот што тој го најави за време на председателската кампања. Трамп е незадоволен од одбивањето на Конгресот да ја финансира изградбата на зидот низ целата граница. Мексиканскиот председател Енрике Пења Нето во врска со испраќањето американски војници на границата изјави дека очекува објаснување од Вашингтон. И todavía no ha ocurrido y lo que eventualmente ocurra, evidentemente ante el esclarecimiento que el gobierno de México ha solicitado de la autoridad norteamericana ante estos postulados. Во последните денови Трамп оперира против своевиден караван на мигранти од Централна Америка кои патуваат од границата на Мексико со Гватемала кон Соединетите држави. Националната гарда, дел од резервните сили на американската војска, во последниве години се користи за надзор и разузнавање на границата, но не и за спроведување на законот.